Предизборно централното градско подрачје во Штип е раскопано во обид да се покаже дека нешто се работи, а градежни активности на терен нема, посочија денеска на пресконференција од СДСМ Штип. Велат дека Јорданов свесно ги казнува жителите од центарот на градот. Непознавањето на законите и инфраструктурата во градот и непланското работење е причина за немање ниту паркинг, ниту катна гаража. Надлежните го раскопаа паркингот и поткопаа цистерна за која сега или немаат идеја и план како и дали смеат да ја дислоцираат, или пак досега веќе ја испумпаа. Дали по навика се дрзнаа по нафтата или се работи за основно непознавање и фушерајско работење, како по примерот во основните училишта и во градинките. Или, можеби пак, се работи за добро организирана криминална шема за кражба на нафта, на чело со Јорданов и неговиот личен шофер. Денеска или утре цистерната треба да биде дислоцирана, а активностите на терен да продолжат, истакна Јорданов. Во периодот кој следи посочува дека и овде ќе има нови паркинг места за граѓаните во Штип. Очекувам во текот на денешниот или утрешниот ден да се отстрани цистерната која што подземно е своевремено била инсталирана. Пративме известување до релевантните институции кои што практично потврдија дека не е во нивно владение и во нивна сопственост и имаме дозвола да се дислоцира истата цистерна за да можат да продолжат активностите од страна на економскиот оператор кој што ја изведува. Така да веднаш по отстранувањето на оваа цистерна, активностите ќе продолжат и очекуваме во наредните неколку месеци да се заврши и оваа површина со зголемување на паркинг позиции. Катната гаража кај стоковна куќа Нама во Штип е со вредност некаде околу 5 милиони денари.